Пет неверојатни факти за непознатата пирамида на светот. Пирамидите лоцирани во Газа се секако една од непознатите градби на сите времиња. Тие се наоѓаат на само 15 километри од Каиро, а се единствените од списокот на антички светски чуда што можат да се видат и до ден денес. Најпозната меѓу нив е Кеопсовата пирамида. Ова се некои работи за неа кои можеби досега не сте имале шанса да дознаете или да прочитате. Изградена за време на владеењето на Кеопс. Не се бунете ако некаде прочитате дека била изградена во времето на Куфу, имајќи предвид дека Куфу и Кеопс се всушност една иста личност. Многу брзо по добивањето на власт, Кеопс изградил пирамида во која ќе биде погребан, која по повеќе од 4500 години стои и до ден денес. Исто така, помалку е познато дека другите две пирамиди, Кефреновата и Микериновата, исто така биле изградени од Кеопс. Пирамидите и ден денес изгледаат импресивно и после толку многу години. Иако секако на нив може да се забележи забот на времето. Па така, страните на пирамидата долго време не биле целосно мазни, како кога била завршена самата изградба. Се градела повеќе од 20 години. Биле потребни околу 20 години за да се заврши големата пирамида. Грчкиот историчар Херодот тврди дека за работата биле потребни 100.000 работници, но неодамнешните докази покажуваат дека за работата била потребна работна сила од најмногу 40.000 луѓе. Има значителна дебата за тоа како биле изградени пирамидите и дали работниците биле робови или квалификувани работници, како и колку биле потребни за истата да биде изградена. Едно нешто што се чини дека е решено во последниве години, а тоа е фактот дека работниците најверојатно биле платени, а не робови како што се мислело многу години наназад. За изградба требало над 2 милиони камени блокови. Египетскиот споменик се состои од околу 2,5 милиони камени блокови. Проценките за количината на употребените материјали се 5 милиони тони варовник и 8000 тони гранит. Методот што се користел за транспорт и поставување на блоковите е уште еден извор на дискусија меѓу самите експерти. Камењата најверојатно биле влечени по песокот и подигнати со помош на систем од јажиња или туркани на рампи кои биле подмачкани со вода за да се спречи триење. За да ги донесат камењата на градилиштето, ги носеле на чамци покрај Нил и евентуално ги турнале низ пустината со машина измислена за таа цел. Речиси 4000 години највисоката зграда на светот. Пирамидата е импозантна градба, а цели 3800 години била највисоката градба направена од човекот. Висината на пирамидата е 146 метри, а во 1300 година од новата ера ја симнала од тронот катедралата во Линколн, Британија, која е висока 160 метри. Неколку пати била грабена. Иако пирамидата ја открил британскиот истражувач Вилијам Петри, во неа влегле непоканети гости многу пред него. Имено, неколку пати ја посетиле разбојници. Треба да се каже дека грабежот бил вообичаена појава во древниот Египет, поради одмазда за време на економски тешкотии или од роднините на починатиот. Кралевите се сметале за инкарнација на богот Хорус, па затоа потомците на мртвите кралеви ги гледале предметите од гробниците кои како своји и не размислувале два пати да позајмат вредни предмети од истата.